85-годишна пробиштипјанка вчера вечер била оставена пред заклучена врата на Комисијата за нега во Здравствениот дом во Штип. Како што велат нејзините блиски пред камерите на М-Нет телевизија, тие имале закажан термин во 20 часот и 35 минути, но откако забележале дека комисијата ја нема, се обратиле на останатите вработени лица од Здравствениот дом, кои им рекле дека комисијата не е таму. Поради оправдани причини, комисијата вчера вечер не била таму, но според последните информации од блиските на лицето, комисијата изутрина пристигнала кај нив, па како што велат, сега нема простор за паника. Оваа вечер, вака, ние имавме, значи, закажан термин у 20:35. И тука бевме у 20 часи 20 минути за на комисијата, донесеме мајка и на сопругата. Колку годишна е мајката? 85. Така да, едва јас им наме, она живее на трети спрат, сама е жената, значи има потреба од туѓа нега. Значи има потреба нашите Центар за социјални работи у соработка со Црвениот крст, Општинскиот Црвен крст, значи имат луѓе овластени со тоа што, значи, нудат нега и вршат нега на луѓе што имат потреба од туѓа нега. Така да, еве, ние дојдовме на оно што треба да бидеме, значи, присутни на тај термин. И сега тука идеме, светла изгаснати тие работи, и тука едно медицинско лице, прашавме од итната медицинска помош, таму гледа, дека кажа дека они пред еден сат се отишле, значи никој не известиле. Според случајот, блиските на лицето велат дека доколку има било какви промени, тие бараат да бидат само навремено известени, за да беспотребно не се малтретираат ваквите лица. Ако евентуално имало некои си промени во сите работи, значи треба да се известат луѓето ти. Не се тие луѓе, ние не дојдеме тука за слаткари, сега затворила слаткарата, ајде луѓе дојдете утре. Значи, тоа сме луѓе што стварно со потреби. У последен момент, момчето што е тука, господинот од обезбедувањето, ми кажа дека, мислам, човекот, значи, стварно секоја чест, него рече дека да не идеме друг пат, па да не ги малтретираме луѓето, да ги оставиме документите комплет, дека он на колегата утре ќе ги даде, па он ќе ги проследи до комисијата. По вчерашниот случај, комисијата од Здравствениот дом Штип денеска била присутна во домот на лицето во Пробиштип и успешно е завршена целата процедура.